За два месеци во Зрновци ќе започне изградбата на детска градинка. Ова значи дека конечно околу 70 дечиња наместо во Кочани ќе бидат згрижени дома. Во моментов тече тендерска постапка за овој важен капитален проект. Следните месеци ќе започнеме со изградба на неколку проекти. Значи, во тек на постапка, на тендерска постапка ни е изградба со детската градинка. И исто така, значи, асфалтирање на крак од улица Скопска и крак од улица Генерал Апостолски. Освен за проекти предвидени во село Зрновци, се бараат фирми кои ќе работат и во околните населени места. Проектот изградба на полски пат во село Мородвис, партнер уредување на археолошкиот локалитет во село Мородвис, и тоа исто така, значи, почнавме со изготовка на подготовка на тендерската документација за изградба и регулација на речното корито на реката Зрновка, втора фаза. Средствата за реализација на предвиденото Зрновци во најголем дел ги обезбедија од сопствениот буџет, а пари за оваа општина одвоија и Европа и државата.